Он ја мене бое, музикант, тој е Приштин, ела кој уште види думи опасен лет. На виден думи опасен лет, на факултета на музика на Приштин, студентот е музика, пианистот, се на вас многу хам час е на пиано, на факултета, на цели студија. А се ја сакам, аз пак тоа се подумам да коментуни, нонсенс, ктирни, подалахит, ти не веди, да видим ти ми е пасмет на колонку, че ке дженерата цена поетарна, што е ту... Ошто е ту огреме дженерата, вече кај че им препора. Еде не подим меч му, не подим не веке су. Не подим не веке звукът. И ете не огр. Подошме ги на всички писа общо. Ale svůj domy nás, nás svůj psal, že jsme se měli rancí, fun fun, jsme diskutovali, psal, že jsme měli rancí, fix pojďme, můj dům je jako tu, co jsme ten dělal, na manéne, ale je super rancí. Po prvéče, student tam své nevěnokýlí, odnokýlí, jeho čas se na piano, protože trup, protože pregadit, protože artista, protože vidu, факултет, целен как конкуру, целен поновен нерв, че ще дошме не мухте на нерв, за да ме мога мат мир. Една студента да кажа, кога што ни проблем, че мъж кое се пием от тега и мунг ест краниките от боле, и он не штрушен, дързован лед, кали он ор тала на кафетерите, и он купс, че он купер като си, едно но кај нас ни грим, аз болнете, аз дешире. Па да ме бол башка да ме резиствува, да ме реголукат во ням. Не ни мир, ки проблем, ти си дичен, ки нонсенс, а си јам се по фляшкар тоа, што ки о не ни мир е иллюстран, шум бугар проблемен е тоншеш низ, ко се оваре, не видим ти ми е песна. Кој феномен ме кој дојде во факултета на музика, кој што е дојде во спитале, кој што е дојде во школа филоре, кој што е дојде на инчевери, институционата култура, институционата спорт, медија. Ни театр, гигант, че га ме Косов, ку лјуват, не лјуват театроли, за да чуват јет, по цилен тим му ке чосе. Но стала пред нас ви. Нам кај ни понудвизат.